Poštovani gledači, dobro večer. E, poštovani menija se vašate i naša emisija Arena. Nadvor je svežo, zavarna, barem vas Skopje je osvežio malko s nadanom neka takav sveži i orni za razgovor će najdi ova emisija. To znači da kad je možete da se javuvate u tekorne emisiva, dokako sagate, dokako ne gledate, dokako najdete za shodno, neka treba nešto da iskomentirate, ako ne, ne morate, slučite, znači nije, povtorno ću si razgovarati sa gostima koji što mi je večera ova emisija. A večerova tema na emisijata će biti košarkata, znači makedonskata košarka. Što tako je završeno to? Evropsko prvenstvo, pasmo od današnja reprezentacija, problemite, dobrite strani, i tako natamo, i tako natamo. Imamo dobar gostin da porazgovaramo na site ove temi. To je dobro poznati od i reprezentativica Makedonija. Vo site onije, znači od početak koga imav preko košarka, znači od onije mali kategorije, pa do seniorskata, pota košarkarna Rabotnički, košarkarna MZT, košarkarna Strumica i sa site ovih klubova ima svoje na tituli. Znači, ne bih go predstavljalo nešto posebno, dovoljno da kažem Toni Grančarov. Toni, dobro večer, dobro dojde u emisijama. Kako se čustvaš? Baš prijatno. Dobro večer i na vas i nas i da gledat i na TV Sonce. Ja dadov jedan vovet, jedan kratok vovet, se nadam neka gledačite onije što je sledat emisijeva. Ti ima zašto da razgovarati što da slušnat. Osobeno što očekuvam mnogo. Ajde, kako da počnemo sveti, počnemo da je prezentacija, normalno, to nije najtaze. Očekuvavme mnogo, na kraju ti spadnavme 13. 14. ne znam kako veće točno. Uspeh ili neuspeh, spore tebe, kako go vidi onaj podgotitelan period, samite na teorijem na evropskom prvenstvu i što može protekad da očekujemo? Pa, spored mene, некој вид успех со што таа репрезентација се пласиравме у ствари на Европско, ги поминавме квалификациите. Сеја на Европско првенство, знаете, си игра секој ден, много е битна формата, спремността на играчите. Мислам дека можеше да се направи нешто повеќе, да само еден надпревар одлучи да добивавме Грузија, више ќе влегавме у таа осмина финале и после еден надпревар е малку среќа, добар ден можеше да се лиде понатак, кој што се деси со Литванија. У Литванија групите ги поминавме лесно. Влеговме еден добар ритм, после падна и Литванија, домакинот, и се покопија коцките, можеше се освои медал, но ете немахме на крај среќа, се густа се губиат и надпревари. Ба, нели малко премногу се надојавме от тази среќа, дека може би и овај пат. Очекувавме да кеден, два надправи ќе добијаме, тоа е сигурно. Зошто не одавме на победа на сите надправи? Не, ние идавме, моје мислење дека со Хрватска многу се вожихме. Тој надпревар, не знам дали го гледавте, игравме максимално, мислам дека немаше толку потреба се трошат играчите, затоа што утре имавме надпревар со Грузија, кој беше најбитен во групите. И селекторот кажа дека тие два надпревари се најбитни, се добие Грузија. Али со Хрватска се даде максимум, тука се потроши играчите и некако тој најбитен надпревар го изигравме без душа, некако. Мислам, дадоа се момците, ама толку беше. Тие што не пратат кошарка, што се надеват на таа репрезентација што беше многу квалитетна, заборавува дека таму немаше Европското на Литванија, таму немаше многу Нова Европско немаше многу од тие играчи таму што игра, го немаше Брадо Илиевски и Батите Стојановски. Само они да и Самарџиски беше тука од поискусните. Сите знаеме дека за добар резултат искуството е како битно, тука еден Тоше Гечевски, Чековски кој голем борец. Перо Антич секако. И... Добро, што се случи, заборавихме дека треба да ги смениме тие веќе, мислам да условно речено да ги смениме, нели? Меѓутоа дека веќе времето ги гази и дека доаѓа кошарковска пензија. Да, не се за кој заборево, не да има играчи, ете ќе играат на се ќе играше на европско, така се играше, а ќе игра, ама тие се играчите, еве од браќата Стојановски, што се искочени, они више имаат по 27 години, више се искусни играчи, од тогаш не ја ми искочил некој млад играч, што може да ги замени некој од Гечевски, Антич, некој повисок играч. Е, сега ова е тема за вториот дел од емисијата. Јас ти ќе се земам право, ќе те прекинам овека. Ме интересира дали исклучиво Грузија беше целта, може би, на оваа репрезентација. Видовме Холандија направи изненадување во прво коло, а потоа ги загуби сите на февари, како беше. Така. Ние ја добивме Холандија, меѓутоа
Зошто, мене повторно малко не ми е јасно, ќе мораш да ми објасниш, зошто целта се стави токму на Грузија? Зошто одигравме на одлично полувреме со Хрватска? Како и водевме на полувреме? И водевме на полувреме, и после додаде тој пас. Зошто не издржавме на крај? Фалат играчи, ако приметите, се игра со 5-6 играчи. На тој Европско земавме, мислам, 20 младенци. Младеновски, Брчков е тука, што нема некој искуство меѓународно. Тие се играчите, Дјуровски исто така, млад играч. Еве кажете некој добар што е што требаше да се земе. Тие се играчите. Јавноста имаше многу големи очекувања, не знам зашто. Не знам што се дожи тој оптимизам за ова Европско првенство. За мене е успех што се влези на Европското првенство, што за разлика. Може би оптимизмот беше при подстикнат некако и од самата федерација и медиумите. Требаше ли некој да ја спушти топката пред првенството? Па по некој правило така е, да треба федерацијата да спушти договор со медиумите да се припремаат на мир играчите, па не ние после секој пораз прво кога изгубивме одма оваа генерација, не чини дај, има европското е дугачко, секој натпревар си е. Така беше како ви текање и у Литванија. Првата изгубивме, првиот натпревар го изгубивме, Црна Гора, да. И после како идеме се подобруваше формата. Еве ако гледате финалистите што се на Европското, Шпанија и Литванија, они лошо го почна Европското. Да. Со порази. Губеа, дали можеше да не влезат у групу, осми на финале. Шпанија... Видео од нас од предходно. Шпанија последно коло избори осми на финале. Да. Еден разлика победи Германија, мислам, нека беше. Како... И стигна до финале. Србија беа без пораз. Да, и на крај падна кога највише требаше. Значи, се тапира формата, секој добар селектор се тапира формата кога е најбитно, тогаш кога се делат медалите, тие се големи репрезентации, тогаш најдобро. Да, Тони, секако си компетентен да ми одговориш, како го видиш ти во целина на Европско првенство? Дали најдобриот беше шампион, Шпанија, не ли? Дали можеше да има некакви измени, кои разочарат репрезентациите, која е изненада и може би? Дали Франција изненадување? Лошо, добро. Да, сите очекува Франција да дека домакин, да лесно да освои титулата, со играше играше и Паркер во Европско, прошто не играше во своја. Да. Така да, а Шпанија дојде многу поослабена од прошлото Европско. Не игра Наваро, доста добри играчи, не, Калдеро не игра, Ембо играчи. Она, така кажено, домашно, збесна Гасол. Збесна Гасол, да, на тоа се должи, тоа. Он ги надокнади тие играчи што не игра. Пак да ќе дајат колку 40 поена, тоа тој натпревар. Да, они да. Губеат се натпревар на крај, исто на продолжение на две топки решија победникот. Значи, зачекуваше Франција да освојат, ете, гледате среќа, тоа е спортот. Една топка одлучува. Хрватска? Да, Хрватска заборав да спомнам, и она е некоја изненадување. Разочарување, разочарување. Така? Баш така. Изненадување негативно, мислам, негативно. Значи, кога сеќе се собере, Шпанија сосема заслужено си. Па со оглед што тоа што го покажа во полуфинал до финалето, да, сосема заслужено се освои. Не може да кажеме незаслужено кога. Па, у секој случај, еден играч прави голема разлика. Да, гледате га со само колку двоје другите репрезентации што имате еден квалитетен играч. Така да, кај нас да игра Антич, Гечевски, Чековски, кај нас сосема друга репрезентација. Даваат совети на младите, утек на игра знаат, осеќаат играта, што како се смени, така атмосферата. Кој ќе паѓаш, ајде, момци, ќе собереме, ќе ги викне, муавет, после надпревар. Тоа е многу битни работи. Спортот не го прави квалитетот у играта, ми само металните играчи го спаи, повеќе спојови го прават спортот. Се треба се покопи, позитивна атмосфера и добра форма, добри припреми. Мислам дека тоа го имавме Литванија. Добри припреми. Па не еден не беа спремни играчите, ама тие си играчите, кој тренер да дојде, тоа е тоа. Не знам. А колку сега да кога сме кога веќе ја фатихме таа тема? Се извинувам. Во текот на првенството дојде до препокување меѓу новиот новиот председател Пече Новоски и Перо Антич. Па Перо беше обвинет дека не сакал да игра за репрезентација, дека како изданик на македонскиот народ беше етикетиран. Нели? Мада не гледам зашто човекот рече претходно дека веќе се откажа од репрезентација. Не беше вратен, не се откажа, па се врати да помогне. Гечевски и Чековски веќе се откажа одамна по 37-8 години колку. Да. Гечевски таму, не може да очекуваш дека. И можеше ли Пиро Антич да се врати, ајде да кажеме, според твоја видување?
Исто ли се случеше кога беше Перо? Перо, да, право се, Гечевски и Чековски више су подминати години, так. Тоа име напор европското. Пак се на крај на кариерите сакаат да изиграат уште една-две години кај што може да заработат, и им се последни години од кариерата. И сега ако се повреди на европско, што правиме со... мислам дека право се Зантич можеше да игра, али му дојде изгледа све преку глава, знаете како, се, за себе што он крив некако. Ке заврши европското, Антич не дал максимум, не знам што направи, он јавноста... они сакат играчи, знаете кога се ќутат мирни играчи, Антич си кажа се што има, и малку та удара у, кај обичниот гледач прогато во егото и ставно он е цел на напади. Е сега управо се, затоа е утек на европското, се кара Антич и Петар Нумовски. И... треба сите да се склопи на репрезентацијата. Има колку е нарушита атмосферата? Знаете наруши атмосфера, стигнува репрезентација. Па, знаеш как? Па, и, после таа он тоа го изјави после Холандија, после победа. Да, да, да. Тогаш немаме победа. Сега не знам дали е ради тоа, дали пат на играчите, ви кажав, тоа се повеќе склопови, така да не може да кажам дали е тоа, али можно е, можно е да е дел од да се наруши. Добре, еве клубски, на пример, кога кога играше во работнички или во МЗТ, доколку дојде стево некаква серија победничка, ги дојде до едно вакво несакано, нели? Препокување, знае да е нарушена таа атмосфера? Како не знае, тама работа. Па тоа е тоа, кога има кој иде свехово под мачка, не знам зашто се ноќат некои тоа треба се негува додека имаш резултат, тоа да видиш што ти носи резултат и тоа се негува. Кога ќе падне кога ќе почне да има кризи некои, се тоа се дешава со муабет, ќе седнете, се подржите еден со друг. Ова е колективен спорт, не може еден играч да одлучи. Затоа е тим од 12 луѓе, сите треба да се подржаваат. Ако почнеш ти, ја зборам за тебе, ти за мене, треба у игра, знаете, акција, сега не може да дојде до мене топкат, ја епек да шутирам која ми стигне. Мора е најдобриот, ќе доседите кој, на кој му е денот. Најдобриот. Како би, ме интересира твој аспект, како би го искоментирал Владо Илиевски? Вредли за коментар. Професионален со права се на зборот. Страшен играч до крај. Јас сум играл, моја генерација 80-та, сум играл сите категории го имам поминато со него. Уште од тогаш двоеше, уште од 16-17 години кој идеме по некои турнири по, по Европа, сите европски екипи има заинтересирани за него. Знам, уште тогаш го вовеа Партизан да потпише, он не сакаше да прено Америка, па после дојде до Партизан, уште тогаш гледаше, прав професионалец. Од Искрана до легнување рано, не збори, мислам, еви сами го оценивте, сите кажуваат позитивно за него. Ме интересира една работа, пошто сум и јас долги години во спортот, дали оние солзи на крајот негови беа искрени или беа последица на поразот или дали од душа му се излезени? Мислам, стварно, ме го познаваш глумец. Не, ја го знам, не е глумец. Мислам, не е глумец. Е, да. Од срце беа 100% гарантирана. Не, не дека бранам, ја... И има некој, имаше некои поделени коментари, па он игра во Словенија, жените за Словенка, на Вил Фантерка му и така натаму, и така натаму, он ја жер, дич не му е гаре за Македонија и стишно. Македонски значи, народ, нормално, ако не искрити кола, не сме. Не, например, не. На европското, не знам сега, не ја покажу, на секој европско жена му седи со македонски дрес. Так. Така да, не е тоа глумење, пак се навиват за Македонија од срце. Значи, во секој случај, еден вистински прав спортист. Кажи ми, не е случајно, он има играно најдобрите екипи во Европа, тоа не може случајно да се деси. Да. А една екипа е случајно да се погоди менеджер, некој да те бутне, шо викаат. Али да играш у Барселона, у Олимпија, у Италија, кај беше у 3-4 екипи у Италија, беше у Монтепаски, не е така. У Тау Керамика играше. Една друга работа. Ако се сеќам, многу брзо пред да почне Европското првенство беше сменет и Джикичи, селекторот. Така. Колку пак тоа сега може да влие? Значи, јас немам ништо против србинански. Нека е, и дај Боже да имаме македонски селектори и тренери, и што повеќе. И во светот, значи не само кај нас. Колку пак тоа може да наруши една атмосфера во републиканците? Може да наруши. Може да наруши. Јавност е убедена дека е ради тоа. Зашто е јам коментарите што коментираат, дека е сменет Джикич пред Европското првенство. Може да се управо.
требаше можда да му се даде. Јас сум преко вас исто, сакам македонски селектори да има, затоа што странците не се ништо подобри. Джикич, тој е подобар од Маријан Србиновски, да не водел некој екипи, не знам. У Крка бил тренер, не е ништо посебно. Али човекот, окей, ги помине квалификациите, се позираше на европско успех. Дај му до крај нека истина работат. Так, на крај гледаш ти подготовките беа негови? Да, подготовките беа негови. Он направи, остави го до крај, па после ќе судиме. Сеја еве јавноста, Маријан Србиновски сам, си да го судија Маријан Србиновски. Сега со Джикич може гравме па ни една победа, може па ги се пасиравме, така да се било како би било. Се би било сега, што би било ако би било хипотетички разговори. А мислам вака, квалитет и тренерски, мислам дека не е ништо подобар Джикич од Маријан Србиновски. Јавност има, не знам какво мислене е лошо за Маријан Србиновски. Стварно квалитетен тренер, млад, перспективен. Може би сега што изгоре пред време. Шо... Може би авторитетот ти опрошен. Сепак е Джикич малко, не знам како би казал, по искусен и по години и по... Ги знам, јас сум работен бил тренери Маријан Србиновски, Маријан Лазовски, преперка Маријан Лазовски, таков мирен дечко, може авторитетот, а Маријан Србиновски е строг дечко, така да кај него има баш дисциплина. Да. Е сега не е до дисциплина, така да си ти играчите, кој и Фил Джексон да е тренер, да дојде с репрезентација, нема се кој не внесе, не може он да шутне да даде кош. Треба сепак квалитет. А и шутот не сакаше нешто на некој да превари. Бивали да не те сакам наставно. Ако се слонуваш на шут, тоа е коцка. Шутот е коцка, или ќе подиш, нема да погодиш. Затоа квалитетни презентации не слонуваат на шут. Ако фати, оке, ако не ке пробаш нешто друго. И си скидаш не е превише на нешто? Да, да. Ние, мислам, секогаш не е така нас повеќето играта. Тоа дали од немоќ. Ма да еве и Србија во полуфинале, ако приметивте со... Со Литванија? Е, со Литванија. Не погодија ништо, они многу на шут се надева на шутот, не погоди и изгубија. Добро, они... Колку имаме ние шутери? Војдан? Војдан, до браќата, така. Влади Илиевски знае да погоди. Костовски знае да погоди. Костовски знае и Крстенски, како се каше, дешката се брадат на кем прати. А, Бојан Трајковски. Трајковски, си знае. Не имаме повеќе. Ама не имаме ни скокачи ние за да имаме шутери од страна. Да, мислам дека Хендрикс многу потврди на европското. Странец, мислам дека од него се очекуваше многу. Зошто не беше Бекери? Беше викнат или не? Не знам ја зашто, мислам дека он е многу добро си со Антич, со Гечевски и он ги ословуваше ако игра Тоник, играм и ја. Да? И мислам дека тоа е причината зашто он не отиде на европското. Мислам, странец, тоа е странец. У сите презентации странец се доскокнува од другите. Да е подобар од нашите, не да е послаб од нашите. Не, ова Хендрик беше катастрофален на европско првенство. Ја не ќе прекритикувам, тоа ми е најмако реално гледаме работите. По два поена, по нема, не знам, ај поените може не ти е денот, ама скокови, 10 скокови да имаш. Оваа емисија е за фалење и за критикување. Да, реално да зборим. Оно што треба да го фалиме, ќе го фалиме. Оно што е за критика, критика. Гледачите наши може да се изкритикуваат. Па не Хендрикс, нека критикуваат кога сакат, ние сме за тоа тука. Можеш ли ми спомена тие се играчите? Ајде се префрнуваме малко се, каква ни е лигата? Можеш ли да се состави некоја подобра репрезентација? Од ова што момент. Еве ја размислувам моментално тие кој не знам кој одскокнува. Тие се тие играчи. Не знам кој би викнал, значи? Јас сум селектор. Сите знаеме дека сум дискутирал со многу муабетот дека не се работи со моите категории, се бара моментален успех. Ако изработи некој сам, ако одскокне другите, е во ред, ако не никој. Да, сам на себе ако се остави со младите, никој не работи ако управо ста ако нешто искочи. Пак ние немаме и услови, тренираме во ладни сали, сега мај да не почнам баш да се жалам. Али ама ја не јасно се некој... Значи јас сум сега женскиот ракомет македонски. Се тренираше во пред година 2-3. Значи се тренираше на минус 10. Немаше каде да играш фудбал, окей. Фудбал со кошарка. Треба да погодиш, како да не погодиш, како да погода, минус 10 тренирам. Така, ние сезона ни трае нас и декември играме. Декември што да зима време сега кога е сега замира фудбалот потоа сега дека што се игра во Европа да кошарка зимно време кај нас се прави јануари пауза кога сегде е ударно од што има ладни сали тек февруари не знам кој почиња првенство така некако и после доаѓа до играме до јуни месец кога е пеково салите нема средина некако или играш у пеково или во тоа не ти играше во времето кога Данијел Ливански беше претседател на федерација кошаркарска. Не знам предходно, пред него дали фати.
Фати, ја фати во времето што Зората Мелковски кога беше. Ето, Зората Мелковски, одлично. Да. Можеме ли да направиме на споредба, дали кошарката студенти според председателите се збориме, кога беше најдобро? Значи, не би сакал сега да правиме една споредба во смисла, ајде го Зорески, ти да сега ќе го фалиме. Данијел, пове Данијел, се ти да сега ќе го фалиме. Пенца, не така. Значи, објективно, кога беше, кога условите за играње беа најдобро? Па, едно време беше Орце Камчев, ако после кратко време, тоа што прв пат се басиравме на Европско. Да. Како да ви кажам, секој спорт е поврзан со пари. Ако нема пари, успех, мислам дека многу тешко. Квалитетот нормално со пари се носи. Тогаш кога беше Орце, знам, имаше многу пари репрезентацијата. Се идеше, не знам какви турнири, се беше подмачкано, добри хотели, секако што треба. Тогаш прв пат се басиравме на Европско, со не толку, немавме толку лоша репрезентација. Со браќата Босевски, Гечевски, да. Врбица, ПЦ. Тогаш беа млади, да. Со Зоре, како да кажам, немаше некој поголем успес. Имавме кои тие младите категории успеси. А селекцијата тогаш само што се осамостоивме како држава, немаше некој тек починјавме, немаше некој успеси. Е, сега со Данијел, грео да се каже, нема зашто да го бранам, ни ми е близо. Не. Ни, реално збориме. Реално збориме. Три или четири Европски имаме поред. И не знам зашто да се смени. Да има некој не едно да не отиде, ајде имаш причина да кажеш, еве смените и тоа и тоа. Значи еве уште еден можеби еден добар пример дека името сепак не е пресудно. Пеше Новоски, да, можеби наш најдобар кошаркар на сите времиња бар така е прогласен. Меѓутоа, еве не е пресудно за успех на репрезентацијата. Што треба? Он е само председател, не знам што би помогнал ако председателот треба да створи само идеални услови за работа, според мене. Друго е селекторот си ги вика играчите. Не може селекторот да е највен, ако има најдобар играч да не го викне, ги вика најдобрите, секако. Ако... Има ли мешање? Од страна по високите органи, па има некој, ја дека секретари... со тие кошаркашки кругови, има муабети дека се вмешал Заре Марковски ту. Сега не знам дали сакав искрено да помогне се, ако он има големо искуство, добар тренер, голем тренер, може и најдобрите македонски тренер у тоа не било, тоа не било да, и ама Партизани и Звезда ги имаше. Така. Пример, тренер Керкес, Душан не е важно, советник Дудејковиќ. Да. Значи не е тоа ништо, но... Да, ама не треба му се мешаш на селектора, така ти да кажеш кој да игра, зашто тој селектор. Mm-hmm. Ако мислиш дека си подобар селектор, биди ти селектор. Он мислам дека, не знам што функција му директор, така. Е, сега тоа се веќе две расправи функции. Значи, директорот си е директор и треба една работа. Неговата завршува тука. Да, како. Значи, ни на клупа не би треба да стои, ако е директор. Директорот е да за организација, знам, или Емерджановски, што беше работата у репрезентацијата. Кој ќе да отсуди да ги смести, да направи добри услови исто. Да обезбеди пат, карти, смешување. Све тоа преко него идеше, да. Данијел Димански беше фигура. Мерджановски, он беа добар тим, работеа стварно супер. И они фатија време кога стварно немаше пари репрезентацијата. Сега не знам како е. Мадо кошаркашка репрезентација секогаш купари за пари. Друга е фудбалската. Фудбалската секогаш имала пари. Да, фудбалската добива пари од УЕФА. Да. Баш богата репрезентација. Да. Богата федерација. Значи, кај фудбалската е сосема различно. Добиваат пари од УЕФА, тие кајате 600-700.000 евра за функционирање на федерација, плати и сето тоа што треба, прави проекти и дадем уште милион, два, три, пет, значи не е проблем уопште, за развој на женски фудбал, толку за футсал, толку за ова, толку, и носто пари. Само ти давај проекти, УЕФА ќе ти дава пари. Од УЕФА, да. Тука не дава ништо, ни ФИБА, ништо. Тука се од спонзори, од ентузијасти што даваат. А зашто ФИБА, каква организација е? Не ли се грижи за развој на кошарката во Европа? Па нема пари е да ви споредам тој што освојува Евролига у кошарка, што добива? Ништо. Награда, колку има? Милион евра. У футбол кој ќе освои, взима по 50 милион евра награда. Така, колку взимаше, не знам, кој освојува Гуена, Барса. Многу пари има у футбол. Тука, не знам, кога дивници, мисли, шо е умешан, многу пари. Многу се умешени тука, спозвани. Па, еден пласман во Лига Шампиони во група без 20 милиони не може да се вратиш. Да. 12. Значи, и да нечеш ти ги земеш. Знам така, брат ми една година се пасираше, брат ми е футболер, иначе играше во Апоел. Да, заборе, точно, Боба му Гранчаров.
Во АПЛ се пасира во групи Лига Шампиони, знам колку зема. Кај, само од УЕФА, кај се реклами, кај се карти, кај се ТВ права. Па уште имаш среќа да се поводи во група германска екипа и заваше. Крај тоа што ТВ права зима тоа, многу германска. Они им се поводи, они помина и до четвртфинале стигна после наредната така. Година. Со Тричковски беше во екипа, брат ми, тоа што не беше. Да, оваа година има шанса да направиш тројка, брат. А, за Вардар? За... Е, па 1-1, таму 0-0, тука 1-1. После второ кој се паѓаше полесен противник, многу треба среќа во спортот. Като и за се живото треба среќа, ама поготово во спортот. Не, па пошто... Треба и знаење, не викам, не, ама... Отидов, ја грав на средба, бев на стадион. Грешката беше кај стршниот штаб, Андреев ја загуби таа средба дефинитивно. Не може да покажеш резултата, а играш од Брампена со една кипарска екипа, колку и сака нека јака или силна, сепак дома го имаш. Да покажеш дека ти си идеш на победа. Па да. Само не име страв да не се отвориш, па да ти дадат 0-2 на почеток и после бркај, после нешто ќе бркаш. И па затоа тренерот си седи и треба да направи анализа добро. Од кого може опасност да дојде, како, што и у кажарката е исто. Да, пред секој така. Така, скаутинзи се прават, мора да видиш од кој ти опасност. Акциите на памет ми знаеш на противникот, нема ништо случајно. Идеш да играш утакмица, нема. Нема се така. Знае, све се знае, ние твоја добра и они знаат се за тебе, ти се за нив. Добиваме по 4 листа скаутинг, гледаме седиња од преварот, не само стари, тука и нови, тука каква форма се, се се знае. Е, сега друго е. Кој играч лева страна, дали има десна страна, кој е шутер да го оставиш, ако не е шутер да му се повлечеш. И има потоа кошарка е спорт за со мислење. Но... Да, да, па во секој случај се друго, ако не ти идеш шутер, Ако не ти идеш шутер, не ти идеш. Ако ти иде, не ти ништо не помага. Па, да. Ти иде и тоа е. Не, се сега да кажам во скаутингот и гледањето чедиње. Анализирате натпревар пред утакмица, пред да почне, пред секоја. Пред секоја. Слаб, добар. И се викаш, го чуваш ти Гасол. Тој е најописан, че го чува најдобриот обрамен играч. Ете така, или оној што е најпргав, па направи пет лични излези, ќе влезе Тони, па ќе направи пет лични, али битно е Гасол да не е. Да го сопраш. Нели? Е, сега, ако можеш, се пак се работи за... Е, па тоа е добар тренер, да пробаш, ако не удвој го, нека извади друг, нека шутира, да не е Гасол. Така. Пер гледаш дека први 10 поен он ги дал, значи денот му е, ќе го удвоиш, ќе направиш нешто да не е... Нека шутира друг некој играч, нека извади на тројка, ризикува тројка бара. Така беше и со Владо Илиевски, нема последна средба. Со... Неќе тројка, неќе тројка и 10 тројки промаши човек, нека не дае првата. Ама народ наш обаде критикува, највеќе сака да дае тројка. Ние ни правевме мовет за Пандев. Пандев, зашо не игра презентација? Па зашо да игра? Сите го вредјаат. Он, не знам, Македонија дал се од себе, зашто он не дал гол, зашо сам не ги тепал? Па, еден играч, сега го правевме мовет, ќе го 20 ќе му пушти на него. Што ќе ги помине, што он Меси? Е, сега, ајде пред да продолжиме со... Сега ќе се... Значи, тема ќе не биде младинскиот, младинската кошарка, условите во клубовите. Какви се младинците, имаме тренери, немаме тренери. Не си веќе во кошарката по ни еден настав? Не сум. Не сум во кошарката. Ви кажа, праве, сега повеќе футбол пратам. Брат ми, брат ми. Сепак е брат го пратам на надпревари, така да. Инаку спортска фамилија, брати во футбол, иначе Бобан Гранчаров, Тони Гранчаров и во кошарката, Атанас Гранчаров, понадашен футболер на Вардар, На Вардар Белас. Белас, така во Вардар тут времето. Значи, дефинитивно спортска семејство. Повеќе фудбалска, само јас колку знам кошарката, ама добро. Брат ти повисок од тебе? Повисок, да. И тоа 5 сантима може. Да. Тони, секој да поразговараме малку за условите кои што се во клубовите. Како се имаме ли доволно стручњаци, тренерски, зборувам, за да можат да создадат млад кошаркар. И тој кошаркар едноставно треба да се роди. Предпоставувам дека 90% од дечињата кои што почнуваат кошаркар имаат талент во себе. Значи ние едно не што тек така. Хајде, сега јас ќе доедам и ќе играм кошаркар. Да, ама са, не е моје мислење на повеќето. На пример, кошарка, баш треба талент за кошарка, не може секој да игра кошарка. Сепак треба да имаш некои пропорции, да си висок, не може да си 160 да играш кошарка.
треба си ептен екстра некој талент, не знам Maxi што сред Maxi Box, е, да си да имаш све, брзина, шут, добар одбрана, све можна да имаш за да успееш. Дека некој ќе ти се спушти сега бекови има по 2 метра. И кој ќе чува да со 160, ќе му се спушти доле центарски 100 коша ќе му даде. Тоа што има Келе немаше појаш кој 1,80 сколку беше 1,83, да, али имаш све. Беше фантастичен бек. Да, има да васерски квалитети има, све има, брзина, скок. Значи, како се работи со овие дечки во клубови? Прво треба се одберат најдобрите, селекција се направи, да. Много работа нема, тоа е, без работа, управо сте, кај нас мислам дека чим нема искочено, си кажува и на терен ке види, дека нема искочено доста време некој млад играч квалитетен. Мислам дека не се работи доволно, условите, сега, може да се вадим и ние на услови, ама по гетото во Америка, на улици, скачат не знам какви таленти. Значи, и на кош може, да, ако си некој голем работник, ако си, ако имаш нешто у себе, она инат, шо викаме спортски инат, без инат, ако ти е се онака. Мислам, нека и младината во последно време, многу, не знам, компјутери, многу се упропастува, Facebook до 5 сабајле ке седи, утре да за шо е способен, треба станеш рано да истренираш, поручек, 2 тренинга да имаш, школа да одржиш, добра исхрана, мислам дека многу работи, тука не се похвапали, затоа не искача некој млад талент у последно време. Правефе мојмето од браќата Стојановски. Немаме. Немаме, еве сега нешто Магдевски, нешто искача. Имам и некој дечиња, Христијан Николов, да. Ми се жени... Така нешто, сега ќе видиме како ќе напредуваат, ама тие се 1-20 бекчиња, немаме некој високи, некој талент. Тие последен искочи Стојан Дјуровски, ќе видиме како ќе напредуваат. Дали го чека да зајде во работички? Како? Мислам дека во работички треба да зајде Дјуровски? Да, ја нешто читам денеска. Нешто отворено, отворен договор. Одека најде екипа. Кука тоа, добар, кука тоа корисно отворен договор, имаш? Ако тоа го прави, порано знам и МЗ дека немаше пари, не знам вие ако пратите. Клубот ако нема пари, ти вика играј додека да не чекаш. Без пари ќе играм, додека не иди ќе му даваш нешто симболично 300-400 евра колку да има за трошок и тебе ти користи. Сега не можеш да го платиш. Што да правиш? Сега имаш ти добри пари, ќе му даваш ќе игра кај тебе. Он значи може се да ти даде 20-30 коша прво, второ, коло, трето и се интересираат екипи и ќе си отиде. Не можеш да го задржиш, да му кажеш остани. Отворен договор има. То не се живее или не се кажа? Платите, какви се договорите, какви се... Мислам, не мораш пари да ми кажеш, меѓутоа... Се живе... Сега има право си, тие по-квалитетните играчи. Да. Може да земате у Македонија, не знам, може со цифри да збориме и до 10.000 евра месечно, например. Так. Просечно, средни квалитет 1000-1500 евра до 2000, мислам дека има за живот, ама за трвање на страна тешка работа. Ти ќе истераш месец. А до 30 години не треба, до 35, после немаш. Ќе купиш еден стан и тоа е. Што да имаш нешто да на пример тие што земаат по 10.000 евра, може да си почне бизнис нешто, така, да се отвори клуб свој и нешто. Ама тие се ретки. Е сега у Македонија и на Балконот нигде не се живе. У Србија нема и кошарка, ако они со репрезентацијата прават некој успех. Они само Звезда име, ни една екипа, Партизан нема пари, што е втора екипа во Србија. Играат се на отворени договори они. Се некој млади е Магдески, сега таму е кај нив. Ниједна на Балканот не кошарката дека спорта е спонзор си даваш, ниди се враќа ништо, не е како фудбал. Фудбал влезеш прво коло нешто. Да, да, се враќа во фудбал. Да, кошарката па... повеќе фрвање пари. Еве, јас ќе ги знам спонзори у Кожув, само фрва пари, како? Не знам како би му се вратило на кој начин. И во ракометот повеќе... нема... Како? И во ракометот нема бенефит некој голем. Според моите сознанија, сега не знам кога се троши, кога беше... Е, вака, значи, пред 10-та година, да не лутам многу. За своје на прво место во Лига Шампиони, 80.000 евра. Така, ја знам и за комета од Ѓорче Петров, која освоја. Така? Двожија, не знам колку им се врати ич. Се е трошок, се е фрвање. А меѓутоа има други бенефити. Да. Може и па собственикот на тој клуб, одејќи, на гостување, да се познаа контакти, бизнес делки и така натаму, да. Тоа да. Па и за тоа и вожуваат повеќе. И од мерак, нормално, ако не ти е мерак да вожуваш. Да. Да. Кажи ми, како гледаш на една работа, што мене секојаш ми сметала и секојаш сум, било кој да ми е гостил, било кој спорт, ја секојаш ја потенцирам.
кога Атанас Найбович го знае, треба да го каже, значи вложувал во тебе и во брати, купувал копачки, купувал дресови опреми и така натаму, платил може би шланарини на времето. Значи не знам меѓу тоа како е во повеќето клубови, кажу. Тогаш немаше шланарини, за тоа имаш и се ваде играчи. Ете так. Заборив прес како зборевме како се вадат играчи. Сега може некој дете голем талент, а нема да плати 1 евра шланарини. И што правиме? Нема, ќе пропадне. Нема од кај дечкото да плати. А ти и за тоа треба буцко да да, има пари, татко му го има све што треба. Уште ако се јави кој спозор не как... се ја да. Ќе те пратам, нели? Ќе платам патување, автобус за гостување, нешто. Ама син ми дигра. Син ми дигра. Сега, тоа се кратки, ќе игра година, две и толку ќе биде. Затоа, треба клубовите да ги препознаат тие играчи што стварно нема, ќе го видиш на тренинг нема. Нема финанси, помогни го тука, 6000 денара, нека тренира така, но него понатака ако стане играч, имаш ти бенефиции, ќе го подпишеш на 3-4 години договор, така да сака да го купи некој, ќе треба плати обештетување, ќе живееш унарни 3 години од него после тоа обештетување. Така правеше Партизан многу време, они за Партизан Звезда. Да. Вадеа многу играчи, годишно ќе продае некој 10 милиона, ќе живее 3 години од тие пари. А кажи ми како е во кошарката, знам во фудбал, значи клубот ако сака да го задржи играчот, е должен прв професионален договор да му понуди него. Да. На младинците. И он е должен да подпише со клубот. Како е во кошарката? Има нешто слично? Не, должен ако неќе нема што да подпише. Клубот, ако сака клубот? Ако сака подпишува, сега договараш 2-4 години. А играчот не е должен да подпише прв професионален договор со Батичи? Не. Значи има разлика. Порано имаше некој се прави такви работи, мора да подпише, тоа не знам 5-6 години договор. Што не знам, не е логички. Мада така било од времето, не знам, на Југославија кошарка која си играла, до 26 години не можеш играш у странство да отиде, мислам за кошарка. Во футбол до 29 не може, така 28, беше? 29, да. Знам, ме интересира, она, почнам да зборам, без разлика, кај сега хотели футбол. Те ми отплатјаме. Ако? И сега, значи, родителот вложу, се изложува на напори, на финансиски тешкоти и така натаму, за детето му успее да исплачува. И сега клубот не вложува ништо во него. Меѓутоа кога ќе дојде време за подпишување, ти кажа, е сега мораш со мене. Ти си наш играч, и кога си наш играч ако ја вложувам сега во тебе. Ако јас вложувам во моето дете, како сум негов играч? Е па тоа е, не вложува, кај му взимаш пар илјада денара. Нема и сите сета се плаќа. Уеем за тоа работнички што тие се екипи што без пари треба да се тренира. На времето се така било. Мада сега слушам, дека сум близо со многу играчи од работнички, дека се работи многу добро со моите категории. Сите школи во општинскиот центар ги земале и се основни. Работи основни. И работа, тоа што Тодор Гечевски е таму сега координатор на сите младински школи, заедно со Перо Блажевски се тука ги вратија некои од легендите нивни работнички. И се тоа викам. Тоа е баш добар потек. Гечевски имат кои да учат. Од Гечевски, од Блажевски, таму е Марин исто до Кузовски, така да само со работа. Моментално работнички оваа година нема да стои добро финансиски и се свртеа на моите категории, што е, мислам, добар потек. Нека имат некој долгови од прошлата година, сака исто да направат некој брз резултат, брз успех, земаат добри играчи за една година и еве сега исплаќат и оваа година долговите и сега се свртеа на младите. А како е со другите клубови, МЖТ, Кожув? Па Кожув оваа година се врти на помлади играчи исто, го зема Боби Митев тренер. Да. И они беа Кожув, Куманово, тие екипи, само фени се зима по 6 странци, сега има правило 6 странци. По македонски играчи немаат екипи. Само странци, да е по-добар од тебе, ајде игра, ама взимаат странци за 500 евро. Мислам, шо, сега, Србија прави му обет, нема кај да играат, Србија многу играчи кошарк. И доаѓа тука за без пари играат, нашите нема кај да играат. Мислам, дека, прво имаше правило 4 странци, и тоа ни беше многу. Сакаме да смалиме на 2 или 3 максимум странци да има. Сега не знам на кој му текна, 6 странци. Кога може да игра кошарка со 6 странци, 20 младенци, стоят со 8 души да игра. Колко други клубови што се во првата лига може комотно да издржат едно првенство финансиски? 6 екипи, 7 издржуваат. Финански добро стоат. Се е политика, мислам, нека тука се разрахна. Обштинска лига. Обштинска лига. Имам обштинска лига. Работна, ще го држи обштина центар. Соколи, Карпош, Стефче Акимовски. Куманово, Циц.
да. Не знам, Кожув, исто. Обштината. Струмица, обштината. Не знам, МЗТ, знаем, Ивица Коневски. И они... И сега си имаме обштинска лига. Си... Обштинска лига. А сите знаеме кај ще има политика. Мислам, нека нема успех у спортот. Така е. Мислам, нека и УЕФА имаат некое правило, дека не сме политично да се бави со спорт. Мислам, не знам за која екипа беше у брзо време, дека и изфрли од Лига Шампиони, дека нешто политички беше умешано. Да, меѓутоа УЕФА е политика... Запарјат. УЕФА е политика до Гуша и ФИФА, да. И сега они едно збора, друго прават. Мислам, смешни работи се. Цело време се брка местани над превари, вамо таму. И едино победа настрадал у историја, да, да кажем, на футбол и во историската борба на УЕФА против корупцијата и кладилниците. Таа е, молим се, мислам, дека што е со кладилниците, со кладилниците? Дали они ги да се пуваат кошарката? Или кај нас е доволно расипане и без них? Не, кај нас, мислам, нека, нема некој... И нема на тикети на обожувалница некој ме превари. Ама повеќе у футболот, а у футболот е, не знам, многу големи замахи зема тоа. Добро, и порано имаше... Не може да тврдим, али предпоставуваме како е, шо е. Таму се парите, не знам, против тоа не се може, секој и да заработи. Тоника, како ни е иднината на кошарката? Ако вака се работи, ако нешто не се преземе, тешко дека розово нешто можеме да видиме? Баш тешко, ама еве, што го спомнав потекот со работнички, мислам дека се на добар пат. Секојаш има добра школа работнички, МЗТ си има стварно добри школи. И тоа ќе се појави во вакуум гонен? Да, еве ќе се појавува. Се откажа, нема кој да ги замени репрезентативците, гечевски човек. Не си и Влада кога ќе отиде? И Влада кога ќе отиде. Ај, бекови пак, колку толку. Имам еве Магдески, Николов, некои ќе попунат, ама високи играчи тие се. Така да, без работа ништо. Треба да се земе, се брка брз резултат, брз успех моментално, година, две, а после шо правим? Затоа, бркај ти резултат, окей, они мора дека политички да бркаат, окей, за успех на обштината, да кажат, ево ја зема, ништо не направи. Али у позадина, нека работи со моите категории. Шо губа тука? Не е некој голем трошок. И така си имаш своја сала, термини си имаш, тренери си имаш, не знам. А што е со приватни школи? Има ли приватни школи? Се отворија многу приватни школи. Тоа е брза заработка. Има ли, сите сакат 1000 денара да земат од детот. Има ли бенефит од тие приватни кошаркашки школи? Порано немаше приватни, ако ја почињав. Да, немаше, бе МЗТ работнички, те биа екипите што работеа со млади деца. Так. И не може секој да влезе во тие екипи, мора си квалитет да влезеш во тие школи. Сега секој тренира више, мислам, во тие школите, само ако имаш 1000 денара, ќе тренираш, не е битно дали си, мислам, нека повеќе расипа кошарката. Се напреваруваат негде тие? Се напреваруваат, има своји лиги. Се напреваруваат и тоа... Мита не е под покровителство на кошарката? Не, не е под покровителство. Ја ми јуниор, не знам, знам некои две-три екипи, Академија, Баскет, некои што се такви приватни, што играат у финали, ние се добри. Ако си гледал, предпоставам дека си гледал и некои такви. Например, на Мари. Дечиња, има ли талент чиња некои? Сте појавувани од време на него да ти фати око како игра некој детенце? Како... Талент? У секоја екипа има, по два-тројца, секоја генерација има таленти. Па добро, клубови не може ги земат? Не може препознаат. Значи, тоа проблем... викаме, да биде, они ставаат некој, не знам, антиспорти што работи тренер. Треба, теме викаме сега, не може Перо Блажевски и Тодор Гечевски да не препознаат некој талент. Так е. Тоа се... Не знам и како другите спортови, мислам дека се ако се познава некој со некој, ајте ставам тебе тренер на млади да бидеш, кај што треба да е најдобар психолог, треба да ти тоа дете ако му свика што не може ќе му да страв да шутне, треба. Најболната точка е во младите категории. Да, тогаш се прави. Ако брати не тренирал со квалитетен тренер на млади години, да, сигурно не би стасал. Сега немој ни гај некој ќе му биде тренер. Си си научил веќе, си имаш карактерот си го направил. Може си научил тактиката и созрелие, што имам сега јас. Ќе учам како да... Више тактика, да, више тоа си го научил. Мито на млади години која треба да прими топка... Пејте, тоа е мојот од брат ми беше тренер Сократ Мојсов, исто легенда во футболот. Легенда во футболот. От таму искочија доста футболот. Еден Урединовски гоманин беше. Не знам, Маријан Белчев, што пак има успех в Македонска лига. Маријан Илиевски. Не, да, пренес. Најголемите таленти во Македонска лига.
брзо него. Марјан Илиевски бекче им беше, има многу добри, се што игра работеш капитена, мислам. Милан Илиевски. Милан Илиевски, Диме Лазаревски. Да. Диме Лазаревски, да. Со таа генерација играше одлично на турнир во Париз во Ромавил, фантастично изигра. Многу бави натпревари пуштија и Главното ми е да, дека со добар тренер, ако имаш од млади категорија, те направи како личност, првенствено да имаш оној спортски гинат, да не се даваш победнички менталитет. Меѓутоа, секоја лиценца кошта 2000 евра, така да секој може денес како се Ако имаш пари, ќе си купиш, не се гледа квалитет. Така, значи не можеш на семинар пъди од Морица тама, дај ги парите, не се секирај, ќе ти даде дипломата. Тоа е проблема, што спортот и со се моментално се се гледа пари. Се, затоа... Штета. Добро, Македонија секојаш имала кошарка, макар по еден, двајца, тројца, како се вика, играчи кои што биле навистина квалитетни. Кога доаѓал понова Партизан, Звезда бил тука Буштор, Радуловиќ и така натаму со Гркот тренер. Да, со Лечич. Лечич Лазар, ке ми прости го за... Да, Боцески, не знам, Кацарски. Боцески и Кацарски, да ше и страшна генерација, па потоа Пецинјазев, Мазев. Па вашата генерација и така, значи секојаш имала кошарк, имала кој да се спортистови. Не може да бидат сигурни ни Звезда, ни Партизан, ни Иго Пластика, дека ќе победа тоа. Работнички на Да. А мене македонски играчи се набројавте, што играле тука. Да, да. Еден двајца странци, кој, знаму работнички која кој има стварно кој голем успех игра, Марко Ивановиќ, што беше легенда, и Јовановиќ имаше еден голем играч, има стварно добри пари, има од кој да научиш, двајца добри странци, так. А не шест просечни. Ти го фаќа твоето место што треба да напредуваш да играш на некое дете младо. Па тоа може би тоа се и сега на раковидот могу да се префрува. Исто да се сложи. Значи имаме проблем со Вардар. Вардар да, за Македонија сега моментално е во фај Металург, да има и наши деца. Ваму, таму. Меѓутоа од имаме двајца македонци. Стои Ивор Столе и Лазаров. И Лазаров. И толку завршува. Да. Кај се младите? Кој бенефит ги имаме ние тоа? Добро, ајде, Вардар, окей, мора да прави успех, игра Лига Шампиони Европа, сака да игра Final Four, треба квалитет, оке, собираат играчи, стварно квалитетни. Ама другите екипи што взимаат до 5 странци, сега мислам дека у ракометната лига кај нас ограничува кошарката на 6 странци. Ракометната мислам дека е неограничен број сега направија. Да има неограничено странци колку сакаш. И во футболот направија колку нешто на четворица, 5-6 странци и за секој нареден, ако така, по 150 евра треба да платиш. Ајде, можеш да ја имаш. Не ли е по-добро, не знам, логички, според мене, не мора сум управо. Така? Да имаш двајца екстра квалитет од кој има да учат младите, екстра квалитет, плати ги пута 3, а да имаш 8 просечни. Шо? И тие резерва се. Тие се реднени игра, тие, ја, сега, Вардар ми е, брат ми го пратам, има втор, трет голман странци. Ам првиот голман македонец брани, а странците, вместо да има млади некои да учат македонци, македонски голмани од него, тие на клупа седат, взимаат пари. Следното, времето не заврши, јас барам да го одивам емисија. Само накратко, кошарката е спорт кој што е доста брз, доста динамичен. Може би и понапорен од футболот, јас така гледам на тие работи. Со оглед на тоа што фудбалот може да одмори малку додека е тука на напад. А ти не можеш, колку си во напад, толку си во брзо, да. Напорни припреми се претпоставувам и како завршно те молам, кажи ми уште еднаш пред цела македонска јавност и надвор од Македонија кој што не гледа сега, ако продолжи вак да се одвиваат работите, колку време ќе ни треба од моментот кога ќе почнеме правилно да работиме до моментот кога ќе имаме некоја репрезентација повторно за респект? Па, ако се работи како што треба, ние сме талентирана нација. Има, сами спомнавме колку таленти низ времето. Да, се, ако се работи добро, мислам дека за брзо време ќе има резултати. Мада, што вака, следното европско ќе не биде промашено? За елитен спорт треба многу пари, се сложихме тука. Мора тие квалитетни сетина. Тој ако направи нешто македонец со 23 години квалитет, ти не можеш да го платиш достојно Македонија, ќе отиде да игра за друга екипа. Зборам за екипите, клубска кошарка. Добро, еве сега. Ќе ми се времето зашто ќе губиат одрежија, но ќе мора да прашам. Немаме ли таленти до 18-19 години кои што може да заиграат сега? Макар 2 минути на Европско првенство.
Па еве ги имав, ама не се бара резултат. Мора да ставиш најспремно. Кога губиш 20 разлика, не можеш да бараш резултат, не можеш да бараш пушти го нека игра. Нека го се ти тренер. Кога ќе изгубиш, да. 20 разлика, ама со кој не губевме 20 разлика? Веќе со Грузија не беше најбитно, сега ќе ги стигнеш, ќе ги стигнеш. Првите три утакмици беа Холандија добивме, првата беше со Грција густо, така да. Очигледно дека имаме. Се надевам. Ќе трне работата. Очигледно дека имаме уште многу да разговараме за кошарката. Јас ти благодарам што ми беше гостин вечерва, што барем малку успеавме на гледачите да им предочиме што често чуваш на ова европско првенство, каква ни е еднината и можностите за развој на кошарката. Ще видиме во нека друга прилика. Се надам, ќе ме поканете повторно, ќе дебатираме. Во секак. Почитувани гледачи, тоа беше Тони Гранчаров, мој гостин вечерва, разговараме за кошарката. Јас сум Петар Јадиковски и се гледаме повторно по 7 дена.